сама дека тие уживаат во вашата недоветност, лакомост и нестабилност. Па види се, а вие во една емисија пред неколку месеци овде викнавте еден активист на Дујко што парче ме направи во вашата емисија, а не ми дадовте шанса да се одбрна. Како не дадовте шанса овде, да повелат? Активист на Дујко што на Крушево се сликаше со носителот на листа и кој што на македонските партии во трета изборна единица помогна да се украдат, не да се украдат, да се одземат 3300 гласови, Благојчо Барлоко, Георгиев, го викнавте овде да ме плука без да ми дадете шанса да се бранам. Сега е касно, времето истече и на тоа се не полуси. Камо да бихте вака прецизен на сите предходни одговори и на колку точно бранители, ваши некогашни суборци и како им помогнавте? Значи точна бројка и начинот на кој што им помогнавте. Може ли да го вклучам мојот мобилен и да почнам да одам поред во мојата листа на позови и да ви кажам само денес и вчера со кој зборував? Дозволете ми. Не, не сакам, ви благодарам. Очекувам дека ќе се подготвивте. Бидејќи рековте уште се работи за 50 луѓе. Денеска, добра, во ред. Да, се случува. Значи вака. Само денес ќе го кажам Чичко Гане од Свети Николе. Денес зборував со него, татко на Александар Серафимовки, се прекрстам, Бог да го прости, загина на моја интервенција во Рачино, во Матиче, во борба со УЧК. Денес ја заврши процедурата за добивање на стан кој што се влечкаше со години. Воедно семејството Петровичи што син загина во 2001 година, а потоа има несреќа другиот син да и загине во сообраќајна несреќа, денес исто така ја завршија формалната процедура за стан кој што ја пркав 2 години. Воедно Виолета, бидејќи таткото него знам од Градско, денес ја заврши процедурата за добивање на стан, а незиниот брат е загина 91 година и исто така од Гостивар Маријан, чи што брат загина во 91 година, тоа се луѓе кои што јас ги најдов и ги следува по закон стан. И многу други работи, ви кажувам само денес. Воедно денес, синот на еден јунак, Милеот Кавадарци, кој што сега замина во пензија, Трајков Милеот Кавадарци, помогнав да добие одредено унапредување, кое што регуларно го следува. Но сепак, знаете дека треба помалку да се побутне, да кажам уште некој пример. Не, бројка, само сакам, денес, ви побарам бројка. Па околу 7200 и 27, мислам дека се. Ќе го провериме, тоа знае да не. Сакате, заедно да идеме да ви најдам, сега 7000 ќе немате капацитет да ги снимете. Еве, 500 бранители со ваша екипа снимаме, да ги снимаме. Не е начин на проверка, тоа е. Не, вашиот начин на проверка е сумнив. Дали може да отидеме... И се служивте, иако сме сумнителни да влезете во студио? Не, вие сте много коректна во интервјуто. Во очи ме гледате и ме прашувате. Ја ова го почитувам. Ја сакам вакво интервју. Вие не ме навредивте, мене ме прашувате. Си имате ваша вистина, има моја вистина. Битно е да нема омраза и после мисијата без омраза да се напиеме кафе. Бидејќи омразата е таа кој што го разјадува македонскиот народ. Омразата е црвот кој што го уништи. Подготвени сте да пиете кафе со ВМРО да помане, ако ви понудат функција и са победници значи, на следните избори. Сега пак ќе ви одземам 2 минути. Координаторот на ВМРО ДПМН Никола Мицески ми е другар, добар пријател, затоа што заедно учествувавме во диверзантски акции во Штип во 90-та. Јас бев член на младенската организација на ВМРО ДПМН во 90-та, веднаш по основањето имаме правено некои интересни работи кои што не би ги кажал на медиумот, како што се кршиле на некои странски коли, бидејќи сакавме да ги имитираме солунските атентатори. За жал во Штип немаше бродови и банки отомански. Ако вас ти шо кажавте вечини функцијата да бидете смена вечер во шефот? Па, ќе се одморам, ова многу напорно било. Ќе кажам, премиере, благодарам, ќе работам пак само со ветераните. Премиерот има големо срце и овој премиер дозволува да го зборувам тоа што го мислам, нешто на што вие не сте навикнати. Мислам, не вие, другата страна, се извинувам, што ви идентификувам. Да, ова неколку пати го направивте вечерно, но ќе бидам доволно културна да оставам не мислам на вас, туку публиката да суди за вашите изјави и вашите одговори. Јас сум навикнат да идам на дуилик и шо има од другата страна и ќе ми простете, не мислев на вас лично. Не сме на ринг, за цела среќа и не кршиме заедно. Керамид, ви благодарам што бевте вечерно во Штоне. Ви благодарам, се надевам дека пак ќе ме викнете. Да се разбира, доколку сте волни да одговорите и натаму останавте должни неколку прашања, кои не успеавме заради времето, заради експликативните